Во насока на развој на алтернативниот селски археолошки туризам, во селото Мородвис, општина Зрновци, на пригодна свеченост беше предаден во употреба Етно-музеот, во чија изградба се инвестирани средства во износ од 3 милиони денари, добиени од Бирото за регионален развој, додека општината Зрновци вложи 400.000 денари сопствени средства. Зрновци во својата туристичка понуда ќе биде препознатлива по зачуваната природа и големото културно наследство кое ве враќа во минатото и ве запознава со историјата. Во општината постојат голем број на туристички ресурси, чија искористеност во моментот е минимална. Од тие причини решивме да ја подобриме организацијата на туристичката понуда, односно организирање на постојните и стварање на нови туристички содржини. Една од тие туристички содржини е токму изградбата на оваа етно куќа во село Мородвис, но пред се нејзината основна улога ќе биде да го зачуваме нашето културно-историско наследство. Почитувани дами и господа, во етно куќата денес има стотици експонати изработени од дрво, метал, волна и памук. Оваа поставка ќе стане трајна, може само да се збогатува со нови експонати, но ништо не смее да се отуѓува, грижливо ќе се одржува, пере, пегла, проветрува, заштитува и слично. Етно куќата во село Мородвис заедно со археолошкиот локалитет Моробиздон ќе бидат ставени во функција на етнокултурниот туризам и на регионалниот развој на овој крај. Носители на проектот се општините од Источниот плански регион, предводени од општината Зрновци. Ми претставува посебна чест и задоволство денес да ја отвориме, односно да ја промовираме регионалната етно куќа со локација во село Мородвис, општина Зрновци. Овој проект е еден од приоритетите што на предлог на градоначалникот на општина Зрновци, господинот Блаже Станков, беше усвоен од страна на Советот за развој на Источниот плански регион за финансирање во претходната 2010 година. Се наоѓаме на едно место, сакам да ги потсетам гостите кои што се дојдени, местото, центарот на светот, местото каде што пред 1000 години бил центарот на цивилизацијата, центарот на културата, што докажуваат ископените од градот Моробиздон, што покажува дека овде е била Мородвишката епископија, која што е до 1340 и некоја година е била тука. Значи, овде имало живот, овде имало цивилизација, овде имало традиција, која што традиција, за жал, се прекинала во последните 500, 600 години. Посебно се прекинува сега во услови кога Источниот плански регион, како најсиромашен во државата, сме сведоци дека ги испушта своите најмлади чеда, тие по својата животна екзистенција одат надвор од своето родно огниште. Посебно ми е драго што еве на овој начин ќе допринесеме веројатно некоја фамилија да остане, да некои млади луѓе овде ја најдат својата екзистенција и со доаѓањето на туристи, како што најави градоначалникот на општина Зрновци, иако на почеток малку, меѓутоа кога ќе направиме еден цел систем, еден цел план на целиот регион, ги очекуваме сепак да дојдат тука, ние ќе бидеме, дури тогаш ќе ги видиме крајните ефекти од тоа. И да го зачуваме нашето богатство, меѓутоа и да допринесеме барем малку во развојот на овој регион. Етномузеот заедно со четирите цркви откриени на археолошкиот локалитет Моробиздон во селото Мородвис ќе претставуваат интересна туристичка дестинација за голем број туристи од земјата и странство.